Нема детали за содржината на разговорите помеѓу еврокомесарот Оливер Вархеи и премиерот Заев. Вархеи дојде и си замина, а од владата средбата ја заокружија само со три објави на социјалната мрежа Твитер. Во првата објавена содржина се гледа како премиерот Заев го пречекува Вархеи пред клубот на пратеници, а останатите две објави се куси реченици кои не кажуваат ништо за решение на македонско-бугарскиот спор и блокадата од Софија. Денеска во Скопје имав средба со еврокомесарот Оливер Вархеи, со кого отворено разговаравме на неколку теми како што е економскиот инвестициски план, кој е навистина силен позитивен импулс за нас, до конкретни проекти кои ќе бидат објавени до крајот на годината. Едно од темите за разговор ни беа и подготовките кои ни предходат за предстојниот самит за Западен Балкан во Словенија следната недела, каде што ќе имаме одличен простор за заедничка дискусија. Во исто време, додека врвот на Европската комисија е во посета на регионот, балканските надежи ги преврте нацрт документот кој го објави Ројтерс и во кој се вели дека има застој во усогласувањето на декларацијата за самитот на лидерите на ЕУ и на Балканот закажан за 6 октомври. Декларацијата требаше да го повтори ветувањето на ЕУ од пред 18 години за европскиот пат на регионот, но според објавеното ЕУ веќе не се согласува за гаранција на членство на Балканот. Министерот Османи, откако утрово ја испрати шефицата на Европската комисија на аеродром, за утренски брифинг го прокоментира документот на Ројтерс. Која и да е варијанта, пораката не е добра во смисла на унисоноста на Европската унија во односот кон Западен Балкан, но како што реков, не е ништо ново дека има земји членки кои што смета дека Европската унија претешко функционира за да може уште 6 нови земји членки да дојдат да се зачленуваат со нивните права на вето, со нивните комесари. Пред само една недела Вархеи беше и во ненајавена посета на Софија, но и оттаму замина без да даде изјава за медиумите. Вчера шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајн изјави дека ЕУ има многу добри идеи во диалогот со Бугарија, но што донесе куферчето на Вархеи денеска во Скопје и какви пораки пренесе од официјална Софија останува енигма. И додека еднината на Западен Балкан стои под европски облак, Скопје и Софија засега остануваат со истите ставови. Во игра е се уште португалскиот предлог. Премиерот Заев пак вчера кажа дека разговорите продолжуваат, но преговори за македонскиот идентитет нема да има.